Добар ден на сите. 11 присутни. Констатирам дека Советот го има потребното мнозинство за работа. Согласно член 39 од Законот за локална самоуправа на Република Македонија, ја свикувам четвртата седница на Советот на општина Могила, што ќе се одржи на ден 21.12.2021 година. Пред да преминеме на дневниот ред, го ставам на усвојување записникот од третата седница на Советот на општина Могила, одржана на ден 10.12.2021 година. Дали некој има забелешки? Повелете. Јас имам две забелешки натре, каде што нема допишано. Првата забелешка е со АЦО, каде што имав расправија, меѓусебно, значи од него, од мене, така по 2-3 пати. Тука е нема, а во снимката најверојатно така стои. И исто така и Златко Постако зеде збор таму ко барав за Скипу и негото излагање и тоа го нема. Значи тие расправи ги нема. Се што е кажано на совет треба да биде пишано натре. Тоа е едното и сакам уште едно да ви кажам, еве вас го информирав сега градоначалникот, му дадов и наново барање за АЦО, дека не е во право и дека лажи, еве го оригинало, еве фотокопијата, сакам лично да ја доставам тебе како претседавач на совет. Да види дека е побарано. Ова барање е за патот за од едното до другото Чарлија, само да се отцрта, сега што за ги има барано, записникот само. Па и тогаш и то расправијата за тоа беше га немаше таму. Евидентирано е се на снимката. Го ставам на усвојување. Кој е за? Едногласно е усвоен записникот. Дневен ред. Прва точка, предлог одлука за усвојување на предлог буџетот на општина Могила за 2022 година. Втора точка, предлог одлука за одобрување буџетски календар за 2022 година на општина Могила. Трета точка, предлог план за заштита и благосостојба на животните, третман на бездомни куќиња, односно нерегистрирани и регистрирани куќиња затекнати на јавни површини без присуство на сопственикот за 2022 година. Точка 4. Предлог програма за заштита и благосостојба на животните, третман на бездомни куќиња, односно нерегистрирани и регистрирани куќиња затекнати на јавни површини без присуство на сопственикот за 2022 година. Точка 5. Предлог одлука за вклопување на бесправно изграден објект во идна урбанистичко-планска документација. Дали некој има забелешки? Дневниот ред го ставам на гласање. Кој е за? Дневниот ред едногласно е усвоен. Точка 1. Предлог одлука за усвојување на предлог буџетот на општина Могила за 2022 година. Ја поканувам Јасмина да го... Добро, јас сакам да прашам само дали Комисијата за финансии и буџет имаше застанок? Да, комисијата ги разгледа материјалите, на истите нема забелешки и ги предлага да се спроведе расправа во Советот со 3 гласа за. Добро. Сега дали некој од советниците има прашање и дали го разгледа предлог буџетот? Повелете. Јас сакам да прашам дали во овие ставки е влезена негде киријата од пресилу. Да. Прилив. Функционира буџетот на општина Могила. Значи имаме две страни, приходи и расходи. Приходната страна се даночните приходи, неданочните приходи, капитални приходи, трансфери, донации, домашно задолжување. Значи, што значи даночни приходи? Тоа значи дека општината ќе прибира приход од даноци на имот, неданочните приходи од такси на доместоци, капиталните приходи од продажба на имот кој што е во сопственост на општината и продажба од закуп на земјоделско земјиште, исто така во сопственост на Република Македонија, а се наоѓа на територијата на општина Могила. Трансфери и донации, тоа се приходи кои што влегваат од склучени договори со Агенција за финансиска поддршка за земјоделие и рурален развој, Биро за регионален развој, Министерство за животна средина и така натаму. Понатаму приходи кои што влегваат по основ на ДДВ и така натаму. Домашно задолжување се всушност кредитирањето доколку општина Могила аплицира за ново кредитирање.
Значи тоа се во делот на даночните приходи. Значи вкупно планиран буџет за 2022 година изнесува 61 милион 347 570. Значи тоа е буџетот кој што општината го планира и треба да го реализира во 2020 година. Во делот на приходите од самофинансирачки активности има план од 994.500 денари. Тоа се средства, односно приходи, кои што ги планираат буџетските корисници, односно училиштата. Општината има 3 централни училишта и тие се приходи кои што се ги планираат училиштата да ги остварат во 2022 година. Значи тие ни велат дека ќе остварат приход од 994.500. Понатаму, приходи од дотации. Кои се тие приходи? Тие се приходи кои што идат од Министерството за образование, идат во општината и општината ги рефундира директно кај буџетските корисници, односно кај трите основни училишта. Вкупно тоа се 48 милиони 287 илјади. Приходи од донации. Тоа се приходи кои што општината планира да ги оствари по основ на донации, односно склучени договори со некои европски фондови, евентуално ако излезат некои апликации, ако се склучат договори, и приходи кои што ги планираат трите училишта, кои што имаат склучено договор по основ на програмата Erasmus+. Значи во овие 27 милион 2400 влегват сите приходи кои што се планира да влезат од страна, значи тоа се европски пари. И приходи од кредити, доколку општината има потреба некакво задолжување, ќе аплицира во Светска банка и износот што го планира е 4 милиони денари за кредитирање. Вкупен буџет, значи по основ на основниот буџет, тој е буџетот на општината, по основ на самофинансирачките, по основ на дотациите, донациите и кредитите, изнесува 135 милиони 643 470. Значи тоа е вкупниот буџет на општината. Тоа е делот на приходната страна. Делот на расходната страна. Значи сите приходи кои што ќе се приберат во општината, ќе се потрошат за расходни страни. Имаме плати на доместоци, сега одиме за основниот буџет. Значи колку приходи, толку расходи. Приходи 67 347 570, расходи 67 347 570. Значи сега планираме 12 милиони 826 500 расходи за плати на доместоци. Тука се платите на доместоци за вработените во општината и на доместоците за советот. Понатаму, резерви и недефинирани расходи 80.000 денари, тоа се средства кои што се планираат за непредвидени расходи, поплави, за некоја елементарна непогода, тоа се средства што одат со одлука од советот. Стоки и услуги, тука влегуваат сите патни и дневни расходи, комуналните услуги, материјалите, ситен инвентар, поправки, тековно одржување и така натаму, вкупно 19 милиони 18.070 денари. Понатаму, субвенции и трансфери, тука се сите трансфери за јавните предпријатија, за невладините организации и други трансфери. Значи сега тука сакам да напоменам, во делот на разни трансфери имаме планирано за исплата на изборниот процес милион денари, тие се калкулирани во овие 3 милиони 670. Меѓутоа, заради настаната техничка грешка, нешто во пресметката од УИК треба да се стават уште 300.000, значи ќе дојди од милион денари до сега планираните, ќе се стават милион и 300.000 денари. Тоа значи ќе се влези во записник и ќе се изврши корекција. Значи од овие 3 милиони 670 ќе станат 3 милиони 970 плюс 300.000 денари. Понатаму, социјални надоместоци, тоа се средствата кои што се префрлуваат на лица кои што имаат потреба од социјална парична помош и капиталните расходи, каде што велиме дека за капитални расходи, односно за изградба на улици, патишта, канализации, водоводи, реконструкции на други објекти, имаме планирано 27 милиони 40.000 денари, купување на мебел 80, купување на опрема и машини 1.772.000 и отплата на главница 1.100.000, тоа е последната рата од кредитот за изградба и реконструкција на општинската зграда што беше. Значи тоа е делот за основниот буџет, како ќе биде распределен по расходи. Во делот на самофинансирачките активности, училиштата си ги распределват така како што си мислат дека ќе имат трошоци. Во делот на дотациите, значи рековме дека тие се средствата што идат од Министерството за образование и наука.
идат 48.287.000, од кои што 45.318.592 одат за плати за сите вработени во трите централни училишта. Од тие 48 милиони остануваат 2.968.408 денари, кои што треба да ги распределиме за трошоци. Значи, одма овде да напоменам дека овие 2.900.000 се малце средства што остануваат за тековно одржување на училиштата. Значи, од прилика тие ни поднесуваат пресметки околу 5 милиони, а ние имаме само 3 милиони. И во претходната година, значи, и ова, и наредната ќе треба општината да дофинансира расходи кај училиштата, затоа што најголемиот дел од дотацијата му оди за плати. Од тие 2.900.000 кажуваме дека за стоки и услуги ќе потрошат 2.614.408 и други тековни расходи 58.000. Во делот на расходите, тука се расходите кои што ги прават исто така училиштата за проектите кои што му се преку Еразмус плюс, за патување во странство, имаат за патни расходи, за комунални услуги, за материјали, за договорни услуги, значи тие се деловите кои што тоа се ставките кои што училиштата се ги трошат по проектите планирани и кредитите, рековме, 4 милиони, доколку има општината потреба од кредитирање. Значи, тоа е тој дел за приходната и расходната страна на буџетот. Понатаму, во остатокот од буџетот имате програми. Значи, буџетот е поделен на програми. Советот има програма, каде што секој расход во општината се дели по програми и по ставки. Значи, сите трошоци на Советот се исплаќаат од програмата Совет на општина. Значи, сите ваши трошоци, персоналниот данок и надоместокот се исплаќа од ова општина. Значи, патните расходи, ќе имате барање за социјална парична помош, значи сите ќе се исплаќаат од Советот на општината. Понатаму, ајден изборни активности референдум, еве видете дека има 1 милион денари, тука рековме дека ќе бидат 1.300.000. Тука ќе извршиме корекција, значи. Тоа се средствата кои што ќе се префрлат во наредната година за членовите на избирачките одбори кои што го спроведува изборниот процес. Исто така има програма и градоначалникот, каде што се планирани платите и трошоците. Има и општинската администрација, исто така тука се планирани платите на доместоците и сите трошоци кои што општината ги прави. За патни и дневни расходи, за комунални услуги, материјали, поправки, договорни услуги, социјални бенефиции и така натаму. Понатаму имаме капитални расходи на општината, 12.572.000, тука се средствата кои што ќе се исплаќаат за веќе започнатите проекти за изградба на улица Пирока, кофинансирањето во изградбата на мултинаменски објект во Могила и реконструкција на зграда во Добрушево, тука ќе се плаќаат од ова програма. Урбанистичко планирање, тоа е проект кој што е аплициран во Агенцијата за финансиска поддршка за земјоделие и развој за изработка на урбанистички планови. Имаме 2 готови урбанистички, за кои населени места, градоначалник? Трап и Добрушево. Така, значи имаме 2. Имаме нарачано уште. Могила се работи. Така, сега Могила се работи. Ете, така, уште Могила и тие трошоци за тие урбанистички планови ќе се плаќаат од овие средства, од ова програма. Поддршка на локален развој, тука се учествата кои што ги плаќаме кон Центарот за развој на Пелагонски плански регион. Тие се кофинансирања кои што имаме за останати обврски за повеќе наменскиот објект во Ивањевци. Понатаму програма Ј3, тука се плаќаат трошоците за одржување на уличното осветлување и трошоците за потрошувачката на електричната енергија по однос на улично осветлување. Јавна чистота се средствата кои што ќе се трансферираат кон јавното комунално предпријатие, изградба и реконструкција на локални патишта, улици и мостови. Тоа е програмата каде што ќе се плаќаат трошоците за зимско одржување и за изградба и реконструкција на улици и патишта, значи ќе има нови тендери за тампонирање, за изградба и така натаму. Изградба на системи за водоснабдување. Тука ќе се плаќа само
за реконструкција на некои капацитети за водоснабдување, изградба на системи за одведување и пречистување на отпадни води, тоа се пречистителни станици, има нешто заостана долг и нешто средства кои што ќе треба за одржување на тие пречистителни станици во Могила, Добрушево и Ивањевци. Капитални расходи за урбана опрема, тоа се средства кои што ќе се трошат за набавка на урбана опрема. Клупи, канделабри, така, за детски... До опремување на парковите. Да, за детски паркови и така натаму. Културни манифестации, средства кои што ќе се трансферираат за некои културни манифестации, Константин и Елена, например, како што е манифестацијата и така натаму. Тоа се трансфери, спорт и рекреација до спортските клубови. Трансфер, основно образование, од буџетот имаме планирано 300.000 денари, кои што ќе бидат како помош од општината за дотациите. Значи, ова е минимална помош, значи ти имаат поголема потреба од помош, меѓутоа толку колку што може буџетот да истрпи. Ќе видиме понатаму како ќе биде и за заштита на животната средина 100.000 денари за купување на некои средства, да речеме, опремни машини и родова еднаквост 100.000 денари за некои комисии за еднакви можности на мажите и жените. Значи, тоа е делот од буџетот. Се врз основа на ова, доколку имате повторно некои прашање или нешто нејасно, може пак да ме прашате. Ајде, Златко. Вака, мене ме интересира овие, не ми се јасни, овие други тековни расходи, примерно. Што се тие, примерно? Овде има, да речеме, 2 На која милиони страна 100... само кажем? На баланс на расходи. Биланс на расходи, други Да. тековни расходи? Да. На сите страни има примерно што се тие. На 426, така? Така, ставка 426, други тековни расходи. Да. Да. Значи, тука се сите расходи кои што може да се сврстат како оперативен расход. Тука влегуваат маркетинг услугите што ги прави општината во сите весници, честитки, например, влегуваат огласите, угостителските услуги, репрезентацијата, значи, тие се други тековни расходи. Трошоци за семинари, конференции. Значи, ова е голема сума. Колку е? 1.590? 2 милиони 100 е, иначе 1.800.000. Не, претходен буџет била, значи, 1.813. 1.590, кога ти го гледаш вториот? Не, основниот буџет е 1.590, значи не е многу, затоа што општината има многу трошоци по основ на огласи. Значи огласите се плаќаат точно од ова ставка. Огласите се пријавуваат и во Бирото за јавни набавки и во службените весници. Еден оглас е 100 евра. Значи ќе има огласи по основ на тендерите, ви кажувам. Значи колку што има тендери, толку ќе има и огласи. Значи не е многу. Има трошоци за семинари, значи други оперативни расходи. Сега влезниците што треба да одите на Битолски весник ќе влезат од тука од 426, значи репрезентацијата. Значи не е многу. Ке си видите реализација на наредниот буџет во првиот квартален, во вториот и третиот и четвртиот. Значи овој буџет е сега план. Ке се троши толку колку што ќе има пари на салдо. А во кварталниот извештај наредната година ќе гледате колку од овие 1.590 фактички се потрошени. Значи не значи дека 1.590 ќе се потрошат, може да се потрошат само 590. Значи ова е само план, не се многу. А уште едно ќе прашам, дали може да добиеме одговор на тие квартални што беше, имаше за репрезентација негде околу 10.000 евра, мислам, потрошени. Добро. Може да добиеме што е во тоа потрошено, примерно. Репрезентација 10.000 евра, така мислам беше, ако не се лажам. Во кварталниот беше. Значи сега буџетот. Сега, Сега Точка да оставиме за наредно. Ете така прашање, да. Сега е буџетот. Кварталниот да, го навлегуваме поминавте? во друга точка, не е поминат кварталниот. Така, кој ќе дојде кварталниот, значи ти можеш да го видиш како податок. Репрезентација, угостителска услуга. Друго шо? Значи, Например, каде е потрошено, каде е јадено, пиено, ќе пример нешто. доставите, доставите барање до општината. Ние иначе вред јас го читам, пример 10.000 евра не е битно, Да. пари. Ќе Трамбуваме доставите дали барање до можеме општината, да добиеме информација официјално, кај се да. потрошени примерно.
Ќе доставите официјално барање до општината и општината ќе ви одговори на кој доверител колку му е исплатено по основ на угостителска услуга. Фала. Значи писмено барање, не устно. Писмено барање. Благодарам. Дали друг ба разбор? Повелете. Јас само сакам да прашам формално, секоја година гласаме овде буџети, планираме пари и ред други работи и на крајот ќе заврши некоја календарска година, многу работи и од битните не се исплатени. Еве пример и години наназад, сакам да кажам, не е крив градоначалникот, значи ќе дојде идиме ние сега како нова гарнитура со времето на Јасмина, од времето на Стефче се борчат пари за советници. Исто сега идиме со Драган, од времето на Јасмина се борчат пари за советници. А тоа го има, значи предвидено на први да е исплатено. Го нема. Друга ставка. Еве и фудбалските клубови. Завршва календарската година во време на Јасмина, значи прво иди Драган. Сега му и да него, оти не платиш. Значи, кај се парите? Што сме ги предвиделе, што сме ги трошеле, што треба основно тие да се значи. Од нив не може да бега. Да е за друго ќе крати, ќе наменва, од нив што ќе наменва. Кој е тоа за плата? А ги нема. Тоа е наназад, значи традиција во општинава, сакам да ви кажам. Дали ќе се работи и така, ме интересира и натаму. За да стигнеме да исплатиме, сигурно те мора да кратиме од негде за да стигнеме на старите 6. Старата гарнитура. И ќе се заборчиме на наредната. Значи тоа Не, прашањето беше зошто не се исплатени пример. Значи јас не можам да Не ти да одговориш, примете Јасмина беше тука, се не Јасмина може да одговорам зошто не се исплатени. Јасмина е лице кој ќе работи по наредба. Предлагач и извршител на буџетот е градоначалникот. Да се разбереме. Значи Јасмина не одлучува дали на свакото треба да му се исплати. Сакаме не да знаеме И пример. сега предлагач е градоначалникот. Значи буџетот, се тоа што го гледате е предлог на градоначалникот. А Јасмина е лице кој што ги внесе податоците и ви ги образложува. Значи од година тој ќе ви го образложува буџетот. Сега му е прва година и затоа сум тука за да му помогнам и вас ви е прв буџет. Во година цел ќе го знае и цел ќе ви го каже тој буџетот. Значи да се разбереме дека предлагач и извршител на буџетот е единствено градоначалникот. И претходно од стегот, значи нема неисплатен надоместок. За претходниот состав има неисплатени надоместоци, меѓутоа некој требало да даде наредба за да се исплати, како и за се останати. Значи јас не одлучувам која фактура, јас не ги брам фактурите така. Не те укривуваме тебе, Така. правиме муабет Значи, началничката тој треба зошто да даде наредба. Јас зошто без- не би без исплатила, тоа ми е. дозвола од овластеното лице, јас не можам да брам налози. Така е градоначалник. Не, И сега те без укривуваме средства јас тебе. не можам да исплатам. Збором А беше средствата некој претходно ги Збором беше се зошто задолжил- таа не му исплатива. се задолжил да се слушаме. Значи се задолжиле 6 плати, се задолжиле околу 30 милиони денари и тука ќе дојде значи проблемот за редовна исплата за било кои услуги, не Значи, само овој за буџет- паушалот, Така. не само за плати, како што знаете дека доцнеми со платите, доспеаните обврски веќе идат за извршни наплати. Тука ќе биде цела година борба Значи, овој буквално буџет за точно така е планиран да се расчистат првен веќе направените долгови. А за наредниот, после ќе ги планираме и трошоците кои што ќе ги да речам, кои што ќе ги направи овој градоначалник и овој состав на Советот. Значи, во текот на наредната година. И сами гледате дека веќе има во тек на реализација проекти, кои што уште се прат и треба да се исплатат во текот на 22. да напомениме да че улица Широка нема ни денар исплатено, буквално за наредниот буџет. Да. А вкупниот договор е околу 17 милиони. Тоа е, да не речеме без малку 30% од буџетот. И тоа е проблем. Тука ќе излезе проблем за да можеме да сервисираме редовно услугите што се предвидени, што би биле нормални трошоци. Се направила превид, грешка или изврзување, не го трпи буџетот. 17 милиони денари буквално во една година да се исплатат. Не е во ред, но ете таква ситуација наследивме и со тоа ќе треба да менаџираме цела наредна година да исплатиме, да не бидеме блокирани. Веќе стварно секој ден опомени пред тужби стигнуваат, буквално секој ден. Благодарам. Дали друг ба разбор?
претресот по оваа точка го затворам и предлогот го ставам на гласање. Кој е за? Предлог одлуката за усвојување на предлог буџет на општина Могила за 2022 година е едногласно усвоена. Точка 2. Предлог одлука за одобрување буџетски календар за 2022 година на општина Могила. Дали некој бара збор? Точката ја ставам на гласање. Кој е за? Предлог одлуката за одобрување буџетски календар за 2022 година на општина Могила е усвоена едногласно. Сега за точка 3 и точка 4, според член 83 предлагам да се води заедничка расправа, бидејќи двете точки имаат се меѓусебно поврзани, имаат сродна содржина. Точка 3 предлог план за заштита и благосостојба на животните и точка 4 предлог програма за заштита и благосостојба на животните. Кој е за предлогот да се води заедничка расправа? Предлогот е усвоен едногласно.